Ликовната академија при Универзитетот Гоце Делчев се збогати со нови врвни професори од Украина. Студиската програма по класично сликарство досега работеше исто така со врвни професори од Русија, но сега се збогатува со професори од Украина кои исто така ќе го пренесат своето богато искуство на помладите колеги. На промоцијата во Ликовната академија беше присутен и заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски. Што ми представува особено задоволство тоа што денеска заедно со ректорот на Универзитетот Гоце Делчев сме во посета кај на Ликовната академија, наш домакин е деканот на Ликовната академија при Универзитетот Гоце Делчев. Навистина, исклучително сум задоволен од новите просторни услови во кои што функционира Ликовната академија, целокупниот начин на организација на работењето на академијата и од особено задоволство е да се соопшти фактот кој што го изнесоа најеминентните професори кои што ги имаме во Република Македонија и се дел од оваа ликовна академија, се однесува на новата генерација на студенти, 11 новозапишани студенти кои што ги истакнаа дека имаат сериозен потенцијал. За претходните генерации веќе сите знаеме дека станува збор за генерации кои што даваат исклучителни резултати, тоа е сериозен потенцијал во делот на уметноста кој што Република Македонија го гради на долг рок. За мене представува особен мотив фактот што и новата генерација на студенти со кои што почнавме да работиме од оваа година имаат сериозен потенцијал согласно укажувањата на нашите професори. Истовремено би сакал да соопштам дека од оваа година веќе тимот на професори од Русија и од Украина кои што ќе предаваат и ќе продолжат да предаваат сликарство и класична уметност се зголемува со дополнителни 3, со што добиваме 5 нови професори. Ликовната академија ќе акредитира и нови посебни програми. Програмата ќе биде катедра за вајарство која ќе функционира во рамките на Ликовната академија. Ректорот на УГД исто така истакна дека универзитетот посветува внимание на уметностите. Ние како универзитет уметноста ја сваќаме во насока на тоа дека таа представа огледало на душата. Ако е тоа така, тогаш нашите академии, ликовната, музичката и филмската академија се огледало на нашите универзитет во поглед на душата на универзитетот. Тоа за нас е многу важно прашање, ние во многу нагласена, да кажеме, конотација, ќе подржуваме развојот на овие академии. Во секој случај, ликовната посебно бидејќи станува збор за една новина во Република Македонија во поглед на класично сликарство. Ова што заменикот министер за образование господин Трисовски го најави, тоа ќе го направиме во текот на наредниот период и во наредната година ќе стартираат и делот на програмите од војарството и делот на програмите од примените уметности кои се составен дел на ликовната академија. Јас мислам дека добро го работиме ова и се надевам дека и во иднина ќе продолжиме да го работиме во насока на подетни студенти кои ќе завршат нова академија. Мислам дека од најдобрите учители, најдобрите професори кои постојат во класно сликарство во Русија и Украина, ова е исклучителна прилика за студентите и мислам дека треба да ја искористат до максимум оваа прилика, бидејќи на друго место оваа прилика нема. Професорите од Русија и Украина истакнаа дека имаат задоволство да работат со македонските студенти, затоа што, како што рекоа, имаат исклучителен талент. Мене зовут Виталий Бондаренко, ја з України, маю досвід викладання вищій. Я сум Виталий Бондаренко, од Украина, од Киев, работев како редовен професор во Националната академија за ликовна уметност во Украина, представник сум на класична школа за сликарство академско и еве се работам со студентите од прва година, па уште учиме еден од друг. Многу интересно да работиме со вашите студенти од Македонија, така се интересни за работа, па се надеваме дека таа соработка и таа ќе трае и понатака. Од почетокот на академијата има професори кои предаваат класично сликарство, а доаѓаат од Русија и кои досега под свое водство поминаа повеќе студенти. Ја закончил в Москве, в Росија, институт имени Сурикова. Ја имам завршено Академија за ликовна уметност во Москва, работилница за воено сликарство, воени сцени. А веќе четвртата година јас и мојата супруга овде сме професори во Македонија во Штип. Многу и ни е интересно да работиме со студенти. Веќе еве имаме студенти, работиме со студентите од четврта година, имаме со нив специјални програми, индивидуални програми, работиме на тоа и се надеваме дека таква соработка ќе вроди со голем плод, со убав плод и дека ќе имате уметници во Македонија.
Деканката на Ликовната академија, професор доктор Катерина Деспот, истакна дека новите студиски програми веќе се подготвени и дека доколку се акредитираат, ќе започнат од следната студиска година. На Ликовната академија досега има околу 40 студенти во сите години.